Европската унија повторно покажа дека има двојни стандарди и крајно време е да престанат условувањата за Македонија. Внесувањето на бугарите во уставот, која е причина што Македонија повторно остана во чекалната, не стои како услов ниту во договорот за добрососедство. Македонскиот државен врв е согласен дека иако државата сака да преговара, очигледно некој нема честни намери. Доста е веќе двојни стандарди на грбот на оваа мала држава во срцето на Балканот. Доста е. Нема врскова со европски вредности. Само си живуваат врз нас. Доста е ова. Подготвени сме, сакаме да влеземе да преговараме. Преговори значат јакнење на институции, збогатување на капацитети, не значи членство. Што е толку тешко да се прифати овој наш предлог? Овие измени да бидат ефективни тогаш кога бугарскиот парламент ќе го ратификува пристапниот протокол за нас како држава во ЕУ. Што е тука проблемот, ако некој има честни намери? Претседателката Гордана Силјановска-Давкова пак на средбата со колегите од регионот и високи представници на Европската унија во Њујорк посочила дека Македонија, иако досега била најпослушна во спроведувањето на обврските, за возврат не сме добиле ништо. Укажав на тој парадокс со образложение дека веќе се појавува феноменот на фрустрација на граѓаните, па ако сакате и на политичарите, бидејќи по толку многу одстапки, по толку многу услови и нивното исполнување, се уште како да сме ние закотвени. Опозицијската СДСМ, која до некаде и е виновна за ова вето, затоа што додека беше на власт даде ветување за промена на уставот, без да се консултира со народот, сега е обвинува новата влада, која практично е на власт само 3 месеци, дека доживеала пораз. За нив раздвојувањето на Македонија и Албанија од заедничкиот евроинтегративен пат е катастрофа за иднината на граѓаните. Раздвојувањето на Албанија и Северна Македонија е тежок пораз на политиките на владата, на планот на европската интеграција на државата. Но пред се, ова е огромна катастрофа за иднината на граѓаните. За жал, ова нова пропуштена шанса ќе се одрази на многу семејства и на уште една цела нова генерација. Од владиниот коалицијски партнер Вреди порачуваат дека Македонија останува посветена на евроинтегративниот пат и се надеваат дека за брзо ќе се најде решение за откочување на процесот. Во меѓувреме, обиди за дестабилизација можно е да има, но државата ќе одговори како што треба, велат од владата, за евентуалните намери за нарушување на безбедноста на Македонија, по раздвојувањето од Албанија на европскиот пат.